Се викам Душко Талевски, сум дипломиран професор по англиски јазик, по професија, а по вокација сум писател. Моментално работам хонорарно како наставник на англиски јазик во приватно училиште, во слободно време пишувам и имам нормална работа како блогер. Започнав да студирам англиски јазик поради тоа што делно поради околностите, делно сакав тоа да го правам. Започнав посериозно да пишувам за време на студентските денови кога бев изложен кога се повеќе и повеќе започнав да читам англиска литература поради моите студии. И во тој период имав кај многу идеи и се пробуди во мене љубовта и желбата да станам писател и сакам да собирам тоа да го направам. Така што почнав да експериментирам кон крајот на моите студии. И од тогаш до ден денеска се уште го работам тоа. Моментално пишувам една работа на песна, на поема веќе полово време, бидејќи сакам да конкурирам со таа песна на еден конкурс. Пишувам на англиски јазик и конкурсите што ги наоѓам се на англиски јазик по странски страни, странски универзитетски страни и слично, бидејќи немам следното многу конкурси. Прво нешто е зошто пишувам на англиски јазик е бидејќи нема многу конкурси за поезија на македонски јазик во Македонија. А втора работа зошто пишувам на англиски јазик е бидејќи англискиот јазик го студирав и се чувствувам поудобно пишувајќи на англиски јазик. Значи, до сега сите, се што сум пробал да направам со моето пишување е преку странски конкурс и преку странски магазин. Имам онлайн блог каде што ги поставувам моите песни и моите раскази и комуницирам со луѓе од странство. И нима кои им се бенди са некоја песна или расказ, ти ми помагаат и ми ќе објават на некој магазин или ќе ми кажат за некој конкурс каде што можам да конкурирам. Во Македонија до сега сум конкурирал со поезија на англиски јазик, меѓутоа тоа доста ретко. Постојат неколку магазини од Скопје кои прифаќаат поезија на англиски јазик. Меѓутоа не се набава многу, така што мислам дека ако некој сака да пишува на англиски јазик, подобро би се снашол и би се пласирал ако оди преку некои странски магазини или универзитети. Моите планови зимина не се баш добро формулирани, бидејќи повеќе се обидувам да планирам што ќе правам секој ден отколку што би правил наредниот месец. Не знам, таа навика имам, бидејќи ако го живам својот живот непланирано, се чувствувам како да имам повеќе слобода во живењето. Моите идни планови поврзани со пишувањето се разбира да продолжам да пишувам, меѓутоа за да пишува некој треба да има стекнат искуство, треба да има што да црпи. Така што планирам повеќе да патувам, планирам да посетувам другари од странство, бидејќи склопив доста пријателства за време на моите патувања и после тоа планирам да се фокусирам поинтензивно на моите пишувања. Моментално работам ја привршувам мојата втора збирка поезија и експериментирам со збирка раскази. Како најдобра практика што ми помага мене во пишувањето и што можам да ја споделам со вас е тоа што треба да се изложите на живото што повеќе.
За да имате некој добар креативен аутпут, со вашето пишување ми треба доста инпут. Така што фантазијата не е доволна секогаш за да напишете нешто квалитетно. Не можете да напишете нешто квалитетно само седејќи дома. Например, јас сум се мачал со месеци да напишам, работејќи на нешто што сакав да го усовршам, да го напишам. Единствено го завршував откако ќе излезев и ќе го заборавев и ќе искусев нешто ново. Зависи дали ќе замине во некоја друга земја или ќе сум поминал некој викенд со другарите или нешто слично. Например, доста ми помогна мене со мојата прва збирка поезија тоа што се преселив да живеам Италија. Живеев Италија 9 месеци и сите мои искуства што ги стекнав Италија ми помогна всушност да завршам целата збирка поезија во еден месец. И едноставно многу лесно беше да ги склопам, да ги ставам моите мисли на хартија, бидејќи имав на што да ги заснувам. Не морав ништо да измислувам. Едноставно пишував за реалноста на еден мој начин. Така што ако сакате, мој совет е ако сакате да бидете успешни во пишувањето, излезете и искусете го светот и животот. Сакав исто така ви кажам за едно списание, еден магазин од Скопје кој се нарекува магазин Ш. Тие работат со писатели кои пишуваат на англиски јазик. И од време на време сум им испраќал по некоја песна за објава во тој магазин. Сега ќе ви прочитам една од тие песни. Последната песна што ми ја објавија во тоа списанието Ш. Песната се вика She's Gaia. И всушност со ликот на прабожицата Гаја, мајката на земјата, се обидувам да пренесам нешто. As I walk amok amongst trusted bicycles uncycled since the last child withered into slavery, as with a sadness I savor the scribbles on the walls of artists' trapped souls in broken-faced images, as I trot away amidst the rotting grass, the dead leaves and dirty ground, and the carcasses atop the hay, as I watch the sky sink into grey obscurity in a shroud of flies, her fleeting glimpse stains the frames as a spring breeze, stirring sense into the stillness. Со оваа кратка песна конкурирав, всушност не беше тоа некој посебен конкурс, се испраќаа песни во тоа списание Ш и англиската поезија беше вреднувана од англиски поет, којто се вика Джейми Осман, и избираа само три поеми за објава во списанието. И ова моја песна беше една од тие избраните. Се надевам ми се допадна. GET INNOVATION се група на млади луѓе кои со овој проект се обидуваат да ни потикнат младите да следат својата страст. Било тоа во пишувањето или во сликањето или во што и да било друго. И како што јас бев поканат денес тука да зборувам за тоа што јас го правам, исто сакам да ви пренесам и вас да дојдете тука и да го направите тоа, бидејќи младите во Македонија, имам забележано, не се откажуваат брзо. Се откажуваат брзо од своите соништа и се пробуваат да се навикнат на така наречениот нормален живот, без да се обидат да го направат тоа што навистина сакаат да го прават. Така што помогнете им на GET INNOVATION да пренесат оваа порака и да добрат тоа што повеќе млади луѓе.